Здраво, здраво, здраво! Добре дойдохте во мојата е-училница, каде што ќе имаме час по математика за петто одделение. Јас се викам Благојче Спасиски и ќе видам вашиот домаќин следните 15 минути. Часот кој што денес ќе го работиме се вика делење со остаток и заокружување на одговорот во зависност од барањата на задачата. Овој час е наменет да ни покаже како да го заокружиме одговорот после делењето во зависност од објаснувањето во задачата. Навидум станува збор за едноставна работа, но во праксата голем број петоделенци, не земајќи го во предвид за окружувањето, прават грешки при решавањето на задачите. Затоа, доколку обрнете внимание во следните неколку минути, брзо, лесно и едноставно ќе знаете како да го заокружите одговорот после делењето во зависност од барањата на задачата. Всушност, ова е и целта на денешниот час на денешната наставна единица. Пред да продолжиме понатака, треба да видиме што е тоа делење со остаток. За таа цел, ќе се послужиме со примерот на фудбалерот Пеце, кој вели дека делењето со остаток беше кога делиме нешто и нешто ќе ни остане. Пример, кога бевме вели 11 играчи за фудбал, се поделивме, а за мене немаше место ниту во едната, ниту во другата екипа. Двете екипи си играле, а за нашиот Пеце не останало слободно место. Математиката тоа го гледа на следниот начин. 11 играчи поделено на 2 е еднакво на 5 со остаток 1. Што значи тоа? Да го објасниме. Значи дека во двете екипи ќе има по 5 играчи, а за 1 играч не останало место. А овде знаеме, остатокот беше Пеце. Што беше тоа делење? Ќе не подсетат Ана и Миле, односно ќе не подсетат што беше тоа делење со остаток. Ана и Миле имале 5 топчиња. Требало да ги поделат на половина. Бидејќи биле малечки, делењето го започнале по принципот едно мене, едно тебе. И така ги делеле топчињата едно мене, едно тебе, едно мене, едно тебе, но едно топче им останало. Токму тоа топче што останува се нарекува остаток. А делењето во кој што има некој остаток се нарекува делење со остаток. Математички прикажано, ова делење би изгледало вака. 5 поделено со 2 е еднакво. 2 со остаток 1. Значи, при делење на 5 со 2, двајцата добија по 2 топчиња и едно топче не можеше да се подели. Токму и затоа велиме дека имаме делење со остаток. Дојде време да направиме и проверка на вашето знаење. Тоа ќе го направиме многу едноставно, со помош на неколку задачи. Прва, 38 поделено со 4, 65 поделено со 6, 13 поделено со 5 и 100 поделено со 7. Делете, бидете брзи. Немој да користите хартија, немој да користите дигитрони, телефони или пенкала, моливи и такви работи. Се на овој час ќе работиме онака како што можеме, без помагало. И времето за решавање поминува лека полека, а како ги решивме задачите и дали се точни ќе направиме проверка сега. Проверката ќе ја направиме на тој начин што јас ќе ви покажам како ги решавам јас, а вие може да користите било кој начин кој што ќе не донесе до точен одговор. Првата задача, 38 поделено со 4. Јас го делам најблискиот број делив со 4. Најблизок број делив со 4 е бројот 36. 36 поделено со 4 е 9 и остаток 2. Значи, 38 поделено со 4 е еднакво на 9 со остаток 2. Вториот пример, вели, 65 поделено со 6. По овој пример, прво го делам 60, со 6 добивам 10. А бидејќи петката е помала од 6 и не може да се подели, тогаш таа ќе биде остатокот. И велиме дека 65 поделено со 6 е 10 со остаток 5. Третиот пример поделен на истиот начин, на истиот принцип. 13 поделено на 5, 10 поделено на 5, 2 со остаток 3. И четвртиот пример
по истиот пат, на истиот начин решен, 70 поделено на 7 добиваме 10, останатите 30 го добиваме 28, поделено на 7 тоа е 4, 10 и 4 14, со остаток 2. Повторувам, вие може да решавате по било кој начин кој вас ви се допаѓа, за да дојдете до точно решение. Да видиме што направите. Доколку имате барем 3 точни одговори, јас ви честитам и можам да кажам дека спаѓате во групата на ученици, солидни петоделенци, кои продолжуваат понатака. Уште еднаш честитки за решените задачи. Сега треба да видиме што е тоа за окружување, она што е тема на денешната наставна единица и како истото се прави и во кој случај го правиме истото. Примерот еден ќе ни го покаже нашиот другар Аце со неговите јаболка. Примерот вели вака. Аце ставал јаболка во кутии кои собираат по 8 јаболка. Колку вкупно кутии му требаат за да стави 100 јаболка? Во овој случај треба да ја поставиме задачата. За да ја поставиме, гледаме. 100 поделено со 8. Во тој случај имаме сите 100 јаболка што ги има Аце и кутии кои собираат по 8 јаболка. 80 поделено на 8, тоа ќе биде 10 и остануваат уште 20, тука 8-ката ќе оди уште 2 пати, ќе бидат 12 и ќе ни остане уште остаток од 4 јаболка. Решението ќе биде 12 со остаток 4. Како сето тоа ќе го запишеме? Уште еднаш ќе повториме. Значи, Аце ќе наполни 12 полни кутии, а ќе му треба плюс уште една кутија за да ги стави останатите 4 јаболка, која иако нема да биде полна, ќе ја броиме во потребни кутии. Иако последната кутија не е целосно полна, заокружуваме дека на Аце му се потребни 13 кутии, односно 12 полни, плюс уште една за овие 4 јаболка, која ќе биде полна до половина, но сепак се брои како потребна кутија и велиме 12 плюс 1, вкупно 13 кутии за 100 јаболка. За окружувањето го продолжуваме со вториот пример, во кој пример станува збор за сликички, кои што ги имала вашата другарка Маја, која имала вкупно 99 сликички од купи. Сликичките ги залепила во албум, на кој на секоја страна имало место за 6 сликички. Колку страни пополнила во албумот и уште колку сликички фалат, за да се пополни во целост и последната страна. И оваа задача ќе ни покаже што треба да се направи, за да се дојде до решението. Како што гледаме, имала 99 сликички, а на секоја страна од албумот можела да се залепат само 6. Во овој случај 99 го делиме со 6 и по истиот принцип пресметано добиваме 16 со остаток 3. Од пресметката се гледа дека Маја пополнила 16 цели страни, а на последната страна и фалат уште 3 сликички. Значи 16 полни страници плюс една недополнета страница е еднакво на 17 страници. Или, заокружуваме, Маја пополнила 17 страници во албумот. Продолжуваме понатак. Проверка на наученото. Дали нешто научивме или треба да се вратиме повторно назад. Во една продавница има 147 чоколади, кои треба да се распоредат на рафт во соодветните прегради за чоколади. Секоја преграда собира по 10 чоколади. Прашањето гласи, колку вкупно прегради се потребни на продавачката да ги распореди чоколадите? Пресметката ќе ја направите сами, бидејќи станува збор за проверка на наученото, при тоа напоменувам, немој да користите ниту дигитрони, ниту телефони, ниту хартија, ниту молив, ниту пенкал. Пресметуваме онака како што покажав или онака како што вие знаете. Потребното време за решавање помина, а решението треба да изгледа вака. 147 поделено со 10. 100 поделено со 10 – 10, 47 поделено со 10 –
4, 10 и 4, 14 и остаток 7. Во овој случај гледаме дека на продавачката и требаат вкупно 15 прегради, од кои 14 ќе бидат полни, а последната 15-та преграда ќе биде искористена само со 7 парчиња чоколада. Продолжуваме со проверка на наученото. Со следна задача во која што се вели. На една фарма кокошките снеле вкупно 260 јајца за еден ден. Колку табли за јајца се потребни за да се соберат сите јајца од тој ден, ако една табла собира 30 јајца? Почнете со решавање, бидете брзи. Останува правилото да не се користи никакво помошно средство, туку работиме само со нашата глава, само со размислување. Времето за решавање помина, па да го погледнеме решението. 260 поделено со 30, тоа е еднакво на 8 со остаток 20. Сето тоа ни покажува дека се потребни вкупно 9 табли јајца. 8 табли ќе бидат полни, а во 9-тата табла ќе има само 20 јајца. Тука се врши заокружувањето на она што го бара задачата. Токму тоа е она што денес го учевме и го работевме. Добиваме резултат 8 со остаток 20, а заокружуваме дека се потребни вкупно 9 табли јајца. За најбрзите подготвив и една задача, која што ќе има на крајот специјално барање, затоа ќе ве замолам да бидете внимателни, добро да ги слушнете податоците и сето она што треба да се направи. Бети и Лиле се надпреварувале во собирање авиончиња. Бети имала 35 авиончиња, распоредени во кутии кои избираат по 4 авиончиња. Лиле имала 42 авиончиња, распоредени во кутии кои избираат по 6 авиончиња. Внимавајте, прашањето гласи. Која од девојките има повеќе кутии со авиончиња? Уште еднаш ќе го повторам прашањето. Која од девојките има повеќе кутии со авиончиња? Одговорот на оваа задача очекувам да ми го испратите по електронска пошта. Ако не ги запомнивте податоците, еве ќе ги прочитам уште еднаш на кратко. Бети имала 35 авиончиња во кутии кои избираат по 4 авиончиња. Лиле имала 42 авиончиња во кутии кои имаат по 6 авиончиња. Прашањето гласи: која од девојките има повеќе кутии со авиончиња? Одговорот на оваа задача очекувам да ми го испратите по електронска пошта. Електронската пошта на која можете да ми го испратите решението е следната: наставник 5-то одделение @gmail.com. Наставник 5-то одделение @gmail.com. Внимавајте, 5-то со 2-та и одделение со 2-д. Дојдохме до самиот крај на овој час, на оваа наставна единица. Ви благодарам за вниманието, ги очекувам вашите одговори по електронска пошта и ви посакувам се најубаво.